Пред се сакам да ја поздравам сите што сме собрани тука денеска. Од тука денеска носителот еве од Шаер, како прв ден од оваа изборна кампања на овие предвремени парламентарни избори, дојде да не поздрави како чиршани, да не посети да каже она што има како почетно во текот на оваа кампања што ќе се одвива. А понатака ќе огледаме и ќе видиме со нас во текот на целата изборна кампања и ќе пробаме да дојдеме до секој, буквално секој гласач тука во Шаер, за да ни даде поддршката, за да можеме после 15 јули да имаме на комотно водство со силите и да можеме да активираме ние како ВМРО да помогнеме идната влада во Република Македонија. Јас можам пака да набројувам и да ги наведувам функциите кои што влада има извршувано во текот на неговите години како функционер во партијата и како функционер во тогашната влада на Република Македонија. Меѓутоа ќе кажам само една реченица дека потекнува од Ѓорче Петров и како братски комитет и човек кој што расте со Унијата на млади сили, премногу добро не знае и не познае како луѓе и како граѓани и мислам дека како носител имаме голем успех по изборна единица 2. Ја толку, а патока кога ќе ни преземе. А иска ви знам спор, да? Па потоа ќе продолжи дали. Иска тој. Јас многу на кратко. Вака сите гледате што се случува, секојдневно сме сведоци на нови скандали, на нови афери, на нови пропусти на сегашната власт. Примери на најдрска злоупотреба на позиции на институции би рекла. Кога економијата ни се соочува со огромен колапс, една министерка за финансии моли за донација, од друга страна ги расфрла парите за неефикасни мерки кои се ништо друго освен изборен подкуп. Ништо од лажните ветувања, рекоа дека младите ќе видат на прво место, ветува искоренување на белата чума, а не само што не е искоренија, туку успеа да не постават на високото осмо место во светот како земја со најголема миграција кај младите. Нашите другари со дипломи на правници, економисти, инженери, за жал, дипломат рестораните во Германија и во Малта. Да не ги спомнувам студентите кои минуваат студентските денови во домовите во мизерни услови. Повеќе не ни го спомнуваат нивниот компетно најавуван проект Младинска гаранција, кој беше уште една огромна лага за предизборна манипулација со младите. Ветените работни места, стипендии, по-квалитетно образование, за жал ги добија само децата на функционерите на СДСМ. И жално е што државата, семејството инвестираат во младите, за кога ќе дојде ден да вратат младите, да вратат таа инвестиција и да створат нешто во својата држава, ние ги испорачуваме практично како готов производ на странските земји. И би рекла, само системско решение и подобрување на животот во државата од сите аспекти, во сите сфери, ќе овозможи младиот човек да го продолжи да го гради својот живот тука. Тоа во голем дел ќе го овозможиме со нашата програма, која опфаќа мерки за сите категории на млади. И затоа би рекла, не се плашете гласно да ја промовирате програмата, да ги промовирате мерките и да ги увериме граѓаните да дадат својот глас за партијата која би ја стварила. Чао, Маја, подиќе да си повече, доста не шмоат заедно. Здраво, живо. Ова е на работа. Ја на време да идем дојдам. Да, точно на време да дојдам на сите оди. Немче, затиши на сема да соботиш на кратко на присутите, па ќе положи на сите оди. Илија, ја ќе зборам ти земја. Или се мислиш како се? Ајде, така, ајде. Добре, ја малце ќе стрвам. Здраво, живо на сите. Добре, дојдовте. Драго ми е што сум тука. Ви благодарам за дистанцата, ви благодарам сите што имаме маски, што ги носиме. Знам дека Шаер е доста погоден. Имаме може би тука многу заболени од COVID-19, но сите вие ќе издржите, сите ние ќе издржиме. Не втурнаа во една кампања на сила, иако инсистиравме да паднат овие бројки пред се за човечки животи се работи, но ние сме спремни како ВМРО ДПМНЕ секогаш да идеме на избори. Кога сакаат тоа? Зашто сме многу, зашто си ја сакаме Македонија и многу од вас даваат и последниот атом за она историското ВМРО, за она што треба Македонија да го добија да е подобра еднина. Гледате што се случува изминативе 3 години, не сакам да ве оптоварувам со сите оние црнила, со сите оние неправди што ни се случија, но штом ви има толку многу луѓе тука на овој настан, јас сум убеден дека во Шаер имаме убедлива победа. Они ќе тераат со нивната црна кампања, ве гледате токму врз мене што се случува овој период, ќе издржите и сите вие, но се тоа да се промени,
треба на 15 јули да ги натираме граѓаните да ги замолиме да излезат и да гласаат. Мораат да излезат да гласаат со сите овие мерки предпазливо за да ги смениме. Нема друг начин. Мора да има избори, затоа и сме влезени во оваа кампања и ќе бидеме максимално внимателни ние да не го шириме овој вирус. Знаете дека од СДСМ се претворија во еден кластер, излегува предвреме во кампања и тоа се прошири најмногу во изборна единица 2. Ние не треба тоа да го дозволиме и уште еднаш од се срце ви благодарам што сите ги почитувате мерките, но замолувам и дента на гласање да биде исто вака. Ве замолувам исто да придете кон сите оние што ги поздавате, да ја понудите нашата програма, каде што има зголемување на платите, зголемување на пензиите, намалување на оние трошоци што ги прават извршителите. Навистина многу проекти во инфраструктурата, а не оние што ги ветуваат 230 км изградени автопати, а никој не ги видел. Или оние илјадници километри патна мрежа што исто така никој не ја видел. Не, ние тоа што ќе го ветиме, тоа ќе го исполниме. Има илјадници проекти што треба навистина да се објаснуваат од нашата програма. Но тоа е наша должност, имаме 20 дена во кампањата, тоа да го направиме. Јас знам дека оние ќе ветуваат можеби повеќе од нас. И тоа можеби ќе го прават, но нема да се исполни. Сите тоа го знаем. Но ние она што ќе го кажеме, цврсто стоиме позади тоа и тоа ние треба да го исполниме. Сведоци сме на сите што се случи овие неколку години, дојдоа само за една цел, а тоа е за промена на името. Велеа дека не постои таков човек што ќе дојде тука и ќе го промени името да направи тоа. Ви знаете и начините и прогонот што се вршеше врз ВМРО ДПМНЕ, симпатизери и така натака. Народот сега е окрал. Многу луѓе излегува да ни се придружат и сакам од тука од Чаир да разговарате со сите граѓани независно од која партија гласале минатите избори. Да разговараме и да им кажеме дека навистина правата опција е ВМРО ДПМНЕ за да има подобра иднина за сите. Како што каже Искра, младите сакаат да се заменат, но не само младите, многу фамилии. Јас знам тука во Чаир дека многу се преселили. Зашто? Поради погубни политики. За она што се случува изминатите 3 години, но е, ќе си кажеме дека можеби ние во минатото некои политики можеби не доволно сме ги стерали. Да го смениме тоа, да си најдеме вина и кај нас ако нешто сме погрешиле, да ги погледнеме во луѓето и да го подобриме тоа. Затоа остануваат уште 20-тина дена да ги замолиме граѓаните да ни ја дадат довербата, да видат дека навистина она што го говориме е реално и искрено. Јас она што ќе го ветам пред вас, навистина ќе го исполнам и ќе се борам не само во собранието, туку и во владата, утре здравје Боже, тоа да се исполни. Зашто вие заслужувате да имате тука убав живот, да имате соодветен живот, нели велеа едно општество за сите, но за жал не е така. Затоа сакам да ве чујам и вас доколку имате и прашања, коментари, забелешки, исто така да го кажете, но ве замолувам да го проширите не само вие луѓе тука што се гласот до секаде во цел Чаир да победиме. Јас знам дека ќе победиме, Чаир ќе победи тука, да ќе победи цела Македонија. Затоа од срце на сите ви благодарам што дојдовте и да победиме и да имаме еден прекрасен резултат. Благодарам на сите. Се разбира секој што има прашања, повелете или коментари или слично. Слободно. Се очеку да видиме тивки за тоа, ама тивки да видиме. Ќе го смениме и тоа. Ќе го промениме и тоа. Да, повелете. Добро ден на сите. Само да се представам, јас сум Мислан Фезла. Јас сум од групата од Туската партија Слободна и така. Било ме што дојдовте, ние сме човечани тука. Било што дојдовме, веруваме дека во иднина, што кажа председателот на партијата на ВМРО, верувам дека 15-ти ќе биде една славие и во иднина веќе барем ќе изедеме овој млачен тунел што не доста што не досегаш. Ова ви што предовте, мене ми е драго што се шири коалицијата на ВМРО ДПМНЕ. Јас бев одговорен за таа коалиција да ја направиме. Многу ни се приклучија и други партии и јавна благодарност имаме еден куп нови луѓе што сакаат да ни помогнат и навистина од се срце. Да, имате голем поздрав. Добро во Падна Ќакел. Кој по ни почели понатаму, ако може, ето веќе деска на пати во Господар патува, ако може, ако биде во околината меѓу Чаир, Бутово верата, да биде биде за нас тусте и да каже некој кој знае. Добро дојдени, не само овие, сите сте добро дојдени. Гледате оваа отворена средба, само мора да ги почитуваме мерки. Се рамо, благодарам добро. Ало ви на вас. Добар ден и од мене. Голема благодарност до Чаирчани што сме во толку голем број, иако нели мерките за заштита вела дека треба да се собираме во помали броеви, меѓутоа сите ги почитуваме мерките и тоа ми е многу драго, заради тоа што постојано ВМРО ДПМНЕ апелира на тоа да граѓаните пред се
бидат заштитени, дали ќе биде тоа во време на кампањата или за време на изборите и воопшто во целокупното живење наше. Чаирчани знаат како да ги износат изборите, чаирчани знаат како треба тоа да го направат. До сега бивме, нели, заборавени од сите аспекти, после 15 јули ќе биде се онака како што треба да биде. Како што кажа и носителот на листата и Искра како што потенцира, значи младите и се останато што подразбира здравство, образование ќе биде на многу поголемо и позавидно ниво. Ќе има покачување и на достоинството на наставникот и здравствениот работник, меѓутоа тоа подразбира и покачување на платата која што искрено ја заслужуваат сите тие. Без квалитетно образование и без квалитетно здравство, практично ние не можеме да функционираме онака како што треба. Мислам дека овде би прекинала, заради тоа што имаме повеќе средби и уште средби на кои што ќе даваме нели нови делови од самата кампања. Да, не си бодам сметка за прашања, критика, за велешка, нешто да каже, повелете слободно. Штом, нема стримни сме за победа, така? Ајде! Ајде! Се гледаме често, јас ке доаѓам на секаде каде што ќе ме поканите. Сакам да доаѓам. Така да често пати сум бил тука, сум разговарал во чајер, сниделе од врата на врата по домови, по станови. Сакам да ви кажам уште една работа. Оваа кампања ќе внимателна ќе биде премногу и нема да влегуваме во куките. Внатре ќе идеме пред нивниот двор. Доколку сакаат да не примат или да разговараме преку оградата, секако ќе разговараме. Во становите нема да влагаме, во влезовите нема да влагаме, ќе имаме вакви штандови, секој што ќе посака да дојде да му дадеме материјал и така натака, како има и средства за дезинфекција и слично, со една цел заштита на граѓаните, поготово тука во Чаир. Ви посакувам убава работа овој период, убаво, кажам, предизборие и изборие се ова што ни се случува, ќе имаме на вистина убави моменти, ќе имаме убава и голема победа. Од срце ви благодарам што дојдовте и се гледаме постојано.